Почитувани граѓани, сакам да информирам јавноста за незаконското постапување на полицијата, со што недозволиво во текот на вчерашниот ден прече на моето семејство. Во текот на вчерашниот ден доаѓал полицаец од сообраќајната полиција да ме бара, иако целата македонска јавност ме гледаше седната во собраниските клупи. Синоќа во вечерните часови, во 20:30 часот, се појави повторно на врата полицаецот од сообраќајната полиција и ме извести дека морал да ми врачи на потпишување записници, замислете, за наводен прекршок што се случил пред цел месец дена. И на човек кој нема никакво познавање од законите, му е јасно дека е ова врвен апсурд. Да се потпишуваат записници за нешто што се констатира на самото место, дури по месец дена. Да не зборувам за тоа со кое право ми доаѓаат и ме вознемируваат во вечерните часови мене и моето семејство. Во тоа време навечер, ова мало е полно со луѓе. Како што можете да видите, има две игралишта, тие се преполни со луѓе. И нема никаков друг заклучок, освен дека сакат да прават некаков филм на притисок. Вчерашната дрскост на сообраќајната полиција се обидував неколку сати да ја пријавам во внатрешна контрола во МВР. За жал, телефоните не функционираја. Затоа, очигледно е дека МВР не работи за граѓаните, туку работи само за фамилијата. Затоа испратив претставка преку интернет, во кое што укажувам на незаконското дејствување на сообраќајната полиција. Според информациите кои што ги имам, неколку дена белешката за доаѓање во мојот дом се вртела во МВР, кај вработените, и полицијата не сакала да дојде, да превземе одговорност и да го крши законот и да ја спроведе нарачката. Ова покажува дека професионалците во МВР ги гледат промените, свесни се дека тие доаѓаат и сакат да стават крај на самоволието на очајната власт на Никола Груевски. Сакам да порачам, прво како граѓанин, а потоа како пратеничка на СДСМ. Никој повеќе не ви се плаши. Тоа е вашата болка. Постапувате противзаконски и за тоа ќе одговарате. Благодарам.